Crven krst во акција промоција на хумани вредности е проект кој со години континуирано се имплементира во нашата земја од страна на општинските организации на Црвениот крст. Главна цел е вклучување на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаемното разбирање, толеранцијата и културата на диалог како основен предуслов за создавање на интеркултурно општество и промовирање на активно знаење и активен однос кон животот преку принципите и вредностите на Црвениот крст. Втората работилница од ПКВ проектот се одржа денеска во Средното општинско училиште Лјупче Сантов. Црвен крст во акција промоција на хумани вредности е национална програма која се имплементира веќе 20 години на територијата на Република Македонија. Програмата опфаќа обука на околу 1000 младинци во општинските организации кои аплицираат за учество во ЦК ПКВ циклусот. Младинците поминуваат три обуки, од кои првата е општа за дисеминација, втората обука која одржуваме денес во Средното училиште Лјупче Сантов во Кочани се однесува на начинот на изработка на мали проекти, откривање на целните групи, детектирање на нивни потреби и потребите на заедницата, и третата обука се однесува на документација на малите проекти. Младинците кои денеска ќе поминат обуката во Кочани, всушност ќе можат да изработуваат мали проекти за добробит на заедницата. После оваа обука младите волонтери се подготвени да ги стават своите новостекнати знаења во пракса. Подржани од нивните дисеминатори, тие почнуваат да ги реализираат своите мали проекти во просек по 10 за помош на локалните заедници во кои живеат.